Здравейте, гледачи, добър ден! Добре дойдохте в най-новото издание на земеделската емисия Бразди. За днешната емисия предвидовме доста актуални теми. Едно от на која што посветуваме по-големо внимание ќе биде предстојната есенска сеидба. Ние дури зачудени во Прилепско најдовме почеток на есенската сеидба. Тамошните земјоделци велат дека нивните ниви се малку специфични и проблематични ако заврне малку повише есенски дошт и може да имаат проблеми со есенската сеидба, па дури затоа почнуваат вака порано за да стасат особено оние кои имаат поголеми површини. Она што е новина и што е навистина за поздравување и за одбележување е за првпат се почна со договорно производство за производство на пченица. Ние до сега тоа не сме го сретнале и сакаме ви и ние да го поздравиме како многу интересна позитивна мерка. 20-тина земјоделци со посредство на Националната федерација на фармери веќе уште со сеидбата знаат каде ќе го предадат своето производство. Цените ќе се договараат и ќе се дефинираат за време на откупот, но веќе сигурно знаат дека ќе имаат и откупувач и што е исто така многу значајно, ќе добиваат во текот на производството и поддршка околу агротехничките мерки, но ќе знаат дека нема да прават дополнителни трошоци за увреќување, дека нема да имаат потреба да бараат, особено помалите земјоделци да бараат некои настрешници, каде ќе го складираат, па да чекаат. Вака ќе знаат дека одма од комбајнот на трактор ќе се носи директно на откуп, веќе имаат договорен откуп. За денешната емисија посветуваме внимание и за престојниот почеток на откупот на тутунот. Веќе новоформираните сојузи на здружение на тутунари алармираат и укажуваат дека мора да се седне на маса со откупувачите и да се бара склучување на анекс договори, односно за годинава да биде повисока откупна цената на тутунот. Оние цени кои што ги склучуваа пред да настане кризата, пред да настанат овие зголемени трошоци, воопшто не осликуваат реалноста. И оние планови од 26 милиони килограми за откуп, колку што ги имаат откупувачите на терен, не осликуваат реалноста, бидејќи според нивните проценки ќе има некаде околу 18.000 тони за откуп и велат ако сакаат дури и тие 18 да ги задржат за до година, би требало годинава да испаднат фер од купувачите и да понудат со преку анексите поголеми откупни цени. Тие очекуваат дека тие ќе достигнат околу 300 денари просечна откупна цена. Како ќе се одвива целата оваа работа, за сега е уште само на апелите на производителите кои укажуваат дека оваа гранка ќе биде сериозно на удари погодена ако нема зголемување на откупните цени, ако останат оние цени кои што беа во претходниот период договорени. За денешната емисија бележиме и една репортажа поврзана со млекопроизводството. Да не се чудиме зошто ни настануваат овие млечни кризи, тоа е веќе одамна алармира, земјоделците укажуваат дека со кравите, со производството на млеко останаа само постарите. Многу ретки се примерите на млади сточари, многу ретко некој од младите продолжува ја продолжува традицијата да одледува фармата, се останува на старите. Додека тие произведуваат, ќе имаме млеко. Но прашањето е што потоа. Затоа треба уште од сега да се почне да се размислува како да се врати бројот на млечни крави во фармите, како да се стимулираат дополнително овие луѓе за да имаме доволно производство, да не чекаме само од увоз, бидејќи знаеме, гледаме какви се примерите со увозот, што се може да се случи и да дојде до уште подрастични кризи, а не само ова со растот на цените што го чувствуваме секојдневно, него да дојде и до ситуација и да немаме млеко. За да не дојдеме до тоа, треба уште од сега да се размислува и да се прават планови, бидејќи е многу комплексна работата, не може тоа преку ноќ да се врати сточниот фонд, тоа е нешто што навистина е тешка задача. Имаме бројни интересни теми, бидете со нас, почнуваме по првата рубрика, тоа се агровестите. Во организација на Факултетот за земјоделски науки и храна од Скопје, по повод 75 години од своето постоење, се одржа најголемиот и најзначен научен симпозиум за храна и земјоделство во Охрид. Во рамките на тридневната дискусија свој обраќа има бројни врвни научни имиња од целиот свет, меѓу кои беа и нобеловецот професор доктор Рикардо Валентини од Универзитетот од Тоскана од Италија, како и професори од Словенија, Белгија, Америка, Грција и од Јапонија. Сите излагања во фокусот ги има климатските промени, светските кризи и тоа како да одговори земјоделството на зголемената побарувачка на храна во време кога се соочува со раст на трошоците на производството. Платежната агенција соопшти дека се исплатени 1,5 милиони евра на 5851 млекопроизводител за произведено и предадено кравјо, овчо и козјо млеко. Исплатите се однесуваат на предадено млеко во периодот јуни и јули 2021 година, согласно пријавените количини од страна на преработувачките капацитети. Висината на директните плаќања изнесува 3,5 денари по литар произведено и предадено млеко и 4,5 денари по литар за произведено и предадено овчо и козјо млеко. Подршка за млекопроизводителите во висина од 2,2 милиони евра е обезбедена и со дополнителната мерка во интервентниот фонд,
за поддршка на млекопроизводителите по литар произведено и предадено млеко во домашен капацитет за периодот од 1 октомври 2021 до 30 септември 2022 година. Престанува да важи одлуката за ограничен извоз на пченица и брашно. Одлуката за ограничување на извозот се однесуваше на пченица, брашно и пченица и семе од сончоглед. Одлуката е донесена по предлог на Министерството за економија. Во предлогот на Министерството за економија за прекин на нејзината важност во соработка со Министерството за земјоделство се исполнуваат и обврските од договорот за безбедност и механизам за храна за Западен Балкан, потпишан на 2 септември годинава, со цел да нема забрани за тргување со основни земјоделски прехранбени производи. Одлуката за ограничување на извозот на пченица и брашно беше донесена во јули годинава со цел да се заштити домашното производство и да се одржи снабдувањето на домашниот пазар за да се избегне растот на цените. Министерот за земјоделство Љупчо Николовски во украинската амбасада во Прага по присуство на двајцата премиери на Македонија и на Украина ги потпиша одлуките за ревидирање на протоколите од договорот за слободна трговија помеѓу Македонија и Украина. Преку подпишувањето на овој договор се овозможува безцарински извоз меѓу двете земји, особено на свежо овошје и зеленчук. Македонските земјоделски производи, зелката, јаболкото, доматот, краставицата, грозјето, како и други земјоделски производи, слободно ќе се извезуваат за Украина. Со подпишувањето на овој договор се постигнува и многу поголема либерализација во врска со правилата за потекло на стоките. Главната тема за денешната емисија е поврзана со есенската сеитба. Тоа е една од најобемните операции во земјоделството, најважната и многу значајно сега, ослабено последниве години, кога битката за домашно производство на пченица станува се поизразена и се позначајна. Како да се мотивираат земјоделците да произведат повеќе лебно жито, еден од начините е договорното производство, кое почнува од оваа година преку пилот проект, кој што го спроведува Националната федерација на фармери. 20-тина земјоделци од Прилепско веќе склучија договор и со самата сеитба веќе знаат каде ќе го предадат. Што е олеснителна околност ако се знае дека и во текот на производството ќе добијат совети. Да погледнеме кои се придобивките од договорно производство на пченица. Почнувате со есенската сеитба, какви се временските услови, како гледате на ова дека малку порано се почнува во овој крај? Зошто е, која е причината? Овака, во моментов условите за есенската сеитба на пченицата, па и на другите житни култури се одлични. Во овој регион малце кања се почнува порано, бидејќи ако настапат првите есенски дождови, веќе условите ќе се влоша со самото врнење, затоа подобро се постиг кога е малку посуво него водено. Така, оваа година, како ретко до сега, имавме доволно врнежи за да се направат оние подготвителни обработки. Други години, мака сте мачеле, суво било. Оваа година, може да се каже, дури идеална дека е. И после сите апели, укажувања за зголемено производство на храна, се озвали земјоделците, каков е интересот? Дали некои од субвенциите, некои од мерките што ги воведоа предизвикаа да се врати интересот за одледување на пченицата и каква беше откупната цена, дали таа е фактор што значи нешто? Па вака, сега тука има спомнавне повеќе фактори. Првин, за условите, да, имаше врнежи, имаше би последно сега пред неколку дена, кои се добродојдени за обработката на почвата, дали е тагирање, орање или сејдба, значи условите се наклонети. Е сега производството, дали ќе се зголеми, ние мислиме дека ќе се зголеми производството на пченицата, бидејќи пред се пченицата е стратешки производ, храна, мора да се произведува, а тука секако има и мерки кои преднесува како субвенционирање дополнителни и така натаму, кои мислам дека ќе и поттикне луѓе да се зголеми производството. Како пројдоа со откупната цена? Беше реална, беше на добро ниво годинава? Па вака, видите, за откупната цена година не закажуваме дека не е добра откупната цена, така беше годинава. Откупната цена беше зголемена, да, ама се зголемени сите влезни трошоци во самото производство. Има и уште доста пченица што не е предадена, се чека подобра цена. Така. Ова што го гледаме сега на нивава што се случува е еден вид договорно производство. Дури нас не беше интересно, ја не знам да сум сретнал некој да почнал да практикува договорно производство. Вие како Национална федерација сакате да го потикнете овој модел, мислам дека би требало да биде успешен модел. Да. Како
како што кажа ти, значи 20 земјоделци од Прилепскиот регион тука се офатени со една помала интервенција. Интервенција каде што, мислам, преку Националната федерација на фармери, каде што луѓето подпишаја договор пред самата сејдба на пченицата со Соро Промет, компанија од Прилеп, која откупува пченица. Тоа се 20 луѓе од Прилепскиот регион, 20 земјоделци и земјоделки. Истите овие луѓе во самата интервенција, покрај договорот што го случија со фирмата, добија и сертифициран семенски материјал. И вакво договорно производство за прв па се случува во Македонија, каде што пред самата есенска сејдба се склучува договоро. И тоа е целта, значи акцентот на оваа интервенција е ставен пред се на ваквиот модел на договорно производство, а после секако тука е и се става акцент и на самото производство, едукација на овие фармери. Нема да бидат оставени сами на себе, да. Тука ќе има примена на агротехнички мерки, правилна примена, следење на производството, се со цел да се зголема приносите по единица површина и исто да се подобри квалитетот. Многу е полесно кога уште пред да почне да се знае веќе каде ќе му биде предадено житото. Па да, на некој начин се чувствува сигурност. Исто така овие 20 земјоделци се членови на Сдружението фармери од Мачучиште и тие се исто членови на Национална федерација на фармери. Ова интервенција која е направена како пилот интервенција е поддржана од финансиски и од Via Effect и Шведска агенција за развој СИДА. Тоа е еден поголем проект, проект за развој на Националната федерација и за пристапни пазари на малите земјоделци во реалните средини и исто подобрување на нивните услови и нивната заработка. Овие мали земјоделци, предпоставувам, немаат сите услови дома за чување на житото. Спомна преска ги има дел од земјоделците ќе го чуваат сега житото ќе чекаат подобра цена. Но тоа значи дека уште кој ќе е жетва, ќе треба трошок да се прави за складирање, ќе треба да има услови каде ќе се складира. Вака е многу полесно, од жетва камионот иде директно на откуп, не прави дополнителни трошоци, нема потреба да има капацитети некак. Па да, и самото чување на пченицата, така како на сите други производи, предизвикува дополнителен трошок. И се губи во количина. Ако се предаде, ако е договорено и ако е некоја цена разумна, веднаш од нивата, нормално дека е подобро и за нас и за откупувачот. Модулот на договорно производство сме го виделе во други сектори, не кај пченицата, ама каде што функционира, успешно е во градинарството со некои конзервни фабрики, ред други примери има. Гледаме дека многу успешно, очекувате ли дека ова е после оваа проба дека ќе се преслика во други региони и ќе добие поголем замав, можеби ќе се потикнати самите откупувачи директно да стапуваат во контакт со земјоделците, тие да ја покренат целата иницијатива за натамошно договорно производство. Да. Значи со ова пилот интервенција баш целта како што кажав, на акцент се става на тоа договорно производство. И ние на некој начин како земјоделци да бидеме сигурни за она што ќе произведеме, дека има каде да се предади и нормално по цена реална која може да обстаниме, а и самиот преработувач да може однапред да си планира колку количини ќе преземи и да си планира неговото натаму преработка, производство и па и продажба. Како земјоделец кој долги години се занимава со одледување житарици, како оценувате почетокот на оваа есенска сејдба во однос на климатските услови? Не е толку суво како други години кога сте се бореле со грудки огромни. Точно. Денеска е почетокот на сејдбата. Првиот ден почнуваме со сејдба. Условите се добри, нивите се припремени на време и мислам дека ќе поминеме со полесни агротехнички мерки. Од аспект на подготовка беше годината поволна. Да, точно. Летниот период имавме повеќе дождови и имаше време да се спреме површините на време. Како е интересот кај земјоделците за одедување жито? Како пројдовте со откупните цени? Дали тоа влијае многу за тоа? Дали ќе се одлучат да сејат повторно? Секако, најмногу влијае и цената на откупната цена на пченицата. Моментално беше во откуп 19, сега е нешто паднато на 18 денари, а трошоците се зголемува, значи цената е добро подкрената, али недоволно, мислам дека треба да биде уште повисока. Имаме скапа нафта, скапи ѓубрива, скапо семе, се повеќе давачки, а помало статок за производителот. Колку влијат овие мерки што ги носи владата за да се врати интересот за одедување на многу значајна стратешка култура е, да не зависиме толку од Србија за увоз за лебно жито?
Точно, секоја мерка што е најавена е добре дојдена. Секоја помош е супер, али мислам дека треба да се зголеми помошта во зелена нафта на повеќе литри по хектар да се дава и за ова за рештачките ѓубрива да се зголеми повеќе за повеќе килограми по хектар. Колку е важно, еве, влегувате во еден проект за договорно производство, практично на некој начин ова сега што се сее, веќе знаеш каде ќе заврши. Колку е тоа олеснително околу? Па тоа е многу голема олеснителна помош. Знаеш тоа што ќе го произведеш дека ќе биде откупено. Тоа мислиш за простор за складирање? Да, да. Па тоа е најголем проблем кањески производителите што немаме простор за складирање. Кога ќе дојде во жетва, трговците знаат дека си го произведел. Време е за жетва, мора да му дадеш и цената, тоа ше турка. Тој што може да ја чува, док е март-април, може да добие поголема цена. Тие што ја дава директно од жетва, проблемо е тоа што се зема... Претежно се помалите тие што се уценети условени што немаат. Да, да, точно, баш така. Какви се очекувањата сега, какви приноси беа со оваа жетва, со предходната, какви се очекувањата, ако имаме ваква есен, ако продолжат ваквите поволности, колку дава овој регион? Овој регион околу 3 тона е по хектар, просек, да речеме, негде има повеќе, негде помалце, просек околу 3 тона. Ланската година мислам дека беше катастрофална, најкатастрофална година од сите години. Есенската сејдба беше лоша, беше во водено, многу имаше дождови, вака баш октомври месец беше дождлив. И недостаток на финанси за да се фрли вештачко ѓубре. Една вреќа, знаете, беше 500-600 денари, дојде до 3000 денари на... Сега не знам точно, но мислам дека 2700-800. И ова што уште не е завршена војната Украина, и ова есенска сејдба ќе се рефлектира со големи давачки? Ќе се рефлектира и дали ќе го има воопшто, и тоа е прашање, дали ќе го има вештачкото ѓубриво. Не само колку ќе биде скапо, дали ќе го има. Лани беше проблем за пролетната прихрана, тешко можеше да се најде. Апелот да сега уште од сега треба да се мисли, ако сака државата зголемено производство, треба уште од сега да се организира нешто. Баш точно така, треба државата да поводи рачун, да обезбеди спрема површините што се посејани доволно вештачко ѓубре. Колку ќе значи, еве, ти си малку поголем производител и долго си во оваа работа, за оние помали што се вклучени во проектот, колку ќе значат тие совети за правилна примена агротехника? Можат ли да им помогнат да се изголемат дел од приносот, да го зголемат, па е тоа големо влијање? Па сакако, од и мали земјоделци ги има повеќе што се така. Ако се здружа заедно со добра агротехника, со совети од агрономи, ќе се зголеми производството. Тутуното е едно од нашите најзначени извозни култури. Голем број тутунарски семејства својата екзистенција гледа токму во тутунот. Но во времето кога се случуваа договорите, не ни се навестуваше дека ќе има толкави драстични зголемувања на цените, на трошоците на живот, па и на цените за производство. Затоа сега тие бараат пред откупот на новата реколта, бараат да имаат анекс на договори со кој што ќе се покачат овие откупни цени, за да остане заинтересираноста на тутунопроизводителите за до година повторно монополите да имаат тутун за откуп. Предстои почетокот на откупот на тутунот. Едно од најзначајните работи за тутунопроизводителе. Ме интересира каква беше годината за тутунопроизводството. Од времето на сејдба имаше проблеми и со дождовите. Како се одрази за годинава? Па годината од почетокот имаше беше сушна година и неуспешна, доста ниви како што гледате сами и остана неработени. Не беа луѓето со финансиски работи јаки, не може да си земаат ни нафта ни ѓубри на работи, бидејќи овие две години три уназад сите тутунари се во загуба. Веќе имавме реколта 2020-2021 реколта, имавме со 25% одбиток, а со 2 евра помалку тутун се плаќаше од реколта 2018-2017. Демек, уназад овие три години тутунарите многу застрадеа. Годинава, колку се очекува да има производство година? Ова година е намалено скоро 40%, дали ќе има 18 милиони. А по договорите? А по договорите 24. И сега нема во никаков начин младите не избегаа сите надвор. Никој не сака, еве ти гледа излегој низполе, кај што сакаш ќе гледаш стар човек со 50 години,
на млади договори нема, веќе завршено е. Ја му се замолувам на откупувачите да го прифатат ова нашето барење, што се трудиме, да го вратат уназад производството, бидејќи ова производство не живеа 20.000, по 200.000, рачуни 17 општини, кој ќе вајчаш од Срумица до Скопје, па до Пелагонија, до Битола, сите живееме од тутуно. Имате годинава едно барање за зголемување на цените преку анекси. Реално е барање, тоа ви се зголемија трошоците и за ѓубрива. Има ли слух кај од купувачите? Што ќе се случи ако останат глуви на ова барање? Ако имаме помош од Министерството за земјоделие и од владата, не имаме успех. Бидејќи код купувачите не сака да се да биде поништено ово производство. Ако се поништо и ова година производството, ако не биде платен, со се премија да вајча 5 евра, 5,5, тоаш ние ништо немаме направено. А имаме квалитет. Македонскиот тутун, производството во Македонија не е квалитетна во Европа и во Балкан. Сум бил ја нас за тутун, сум били во Турска, во Бугарија, во Грција, али нашиот тутун го нема. Ама кој ќе дојде ред да го платат? Кој ќе дојде ред да плаќат, некој не застанува зад договарачите. Треба владата и Министерството да застанат зад договарачите и да имаме помош од инспекторатот. Колку сега барате за 20-30% да се зголемат цените? Па глеј сега, ја очекувам и ќе биде прифатено 20% од купувачите да го прифаќат и нешто очекувам од владата, бидејќи прва и двојката се едното 80 денари, едното 70. Брв да дојди 100 денари на кило на како премија, како субвенци да има. Тогаш ние ова криза нема да офтасаме. Не можеме ние да офтасаме. Понапред беше 1 кило масло, она 10 кило масло, 1 кило тутун. А сега дојде 1 кило масло, 1 кило тутун. Како што гледате млекото. Кило тутун, 2 кило млеко. Добро, ама им одговарали сега на откупувачите? Тие имат договори, треба да снабдуваат големи фабрики за цигари со тутун. А ако вие се откажете од тутунот, од кај ќе наоѓаат квалитетен тутун? Треба да имаат малку разбирање. Па откупувачите тоа, ако дјаволот ти кажав, нема кој да го бараше, нема сојуз, сојузот, оној сојузот што е нов, сојуз на земјоделци, не се оние тутунари, ме свајчаш, нема од производството на сојуз, на узружение немаше во тој сојуз членки. Сите се оние што го водат, нема договорачи. Нема кој да се бори за тутунари. Нема да се бори. Пресатело на сојузот на земјоделци што беше, тој е од Бучин, од таму селата. Неколку интересира за пиперки, за кромин. За тутунот не. Другите што се примре како узрежение што водат. Нешто ти кажам што е најинтересантно. Во Долнери води узрежение, а во Прилеп живеј. Во живота не знае што е тутун. Не мора ја да бидам, не мора друг. Се бара тутунарите што го одбрале, тој човек да застани за производството и за тутунарите. А не некој од градот, пример, живеј во Скопје да дојди во Долнери па обратното. Кога се очекува сега стартот на откупот? Кога ќе се знае какви би биле проценките? Ја очекувам од министерот овие денови да го означи, дали кога ќе го означи тоа негова работа, не можеме да се мешаме, али ја како сојуз на тутунари, на табаков, ја имам во Долненска општина само 5.000 со имено број и со подписи, а сојузот има 12.000. Тоа не е малку. Целоста во државата има 21.000 договорачи. Подршка имам од цела Македонија, али имам и од Министерство. Бидејќи колку ќе биде човек популен на работана, Министерството треба многу подршка да му дај. Ја очекувам нешто на вистина да ги вратиме оние 30% што ни избегаа надвор, луѓе да ги вратиме назад за да се мачат. Ама ќе се вратат ако видат дека се плаќа тутун. Ако се плаќа, ако не се плаќа... И овие што го работат, ќе го остат. И овие ќе го откажат. Не може која 1 кило нафта сега е со 5 кило нафта еден декар не може ориш. Одма 10 евра ќе ода само за декар орајне. Не знам. А кај ѓубре, кај е? Ама се за маката тутунарска да не правиме муавет. Треба навистина од купувачите да застанат за договорачите и ги замолувам сите од купувачи кои ќе дојде време. Оти ние ова што го бараме сега е касно.
беше нашите договарачи го се подпишали таму. Ги замолам сите договарачи, кога ќе дојде година, да не трчат пред време, да не ги лажат фирмите, нема да ти прам, па ќе ти прам договор, да пречекат, дали сум ја или некој друг, не е битно, да ги слушаат узружењето и да застанат зад нив. Тутурот не е поскапен, цигарата е поскапено 6-7 пати, а тутур не е поскапен нич. Рачуни, 93-та година тутурот беше 140 денари топтан. А од 93-та нафтана беше 30 денари, 25 денари. А денеска ни е 100 денари нафтана. Па и цигарите беа ефтини. Па и цигарите, едно, да не правиме за Малборо, едно Југославија, ратарно што вика, беше 60 денари, а денеска е 110 денари. 50%, 100% поскапено е. Блокот Стручни совети посветен на превентивата во градинарството, но и на битката со време со црниот житарец кај есенската сеидба. Сточарството е гранка која што покажа сега во овој период колку е значајна. Како преку ноќ млекото за двојно го зголеми своето, ја зголеми својата цена, се бара млеко, се барат начини како директно од сточарите да се купува, но сточарите веќе останаа на прсти, се бројат по селата. Еден од ретките сточари кои што и тие крави што ги имал се помалку ги има, забележиме во село Љубанци во Скопско, човекот и со здравствени проблеми, но сепак не се откажува до крај од стоката, а кажува дека веќе во неговото село млади да чуваат крави веќе и да не гледа, не ни гледа заинтересираност и на тоа ќе се сведе. Додека старите чуваат крави, ќе имаме млеко. Колку грла имате во моментот? Моментално има една крава мозна и две јунички, едната е стелна, другата е уште млада. Колку време сте со сточарство? Па со сточарство се занимавам оддамна, да не речам преку 25 години. Оваа штала имало до 12 крави. Сега моментално е ситуацијата ваква, ради ете. Никој не го сакали болеста доаѓа, што се вели болеста руши планина. И јас сакам да можам и повеќе и све, али ситуацијата е таква. И покрај сите проблеми не се откажувате скрос? Не. Покрај се тоа што и што ме боли ногата и други здравствени проблеми што имам, не се откажувам и нема да се откажам. Што правите со млекото? Со млекото моментално, што се продаде како млеко? Продаде ресото сирење. Биено сирење тоа ни е, што се вели, у душа, у срце. Стара некоја традиција, рецепт? Па, ете, порано носе по млекарите млеко натака навака и кога веќе почна да не платят, што се вели, да каснат со платење, да каснат со и цена намалуват и едно и друго, и бев приморан да му правам чаре, што се вели, на млекото. Пробавме и бело, и кашкало, и вакво, и такво, али во обиеното сирење некако се пронајдовме, се најдовме. Луѓето пробаа, дојдоа, видоа и квалитетот, самиот си го кажува своето. Кога производството е квалитет, нема проблем за пласман? За пласман немам проблем. Никогаш не сум имал, ниту ќе имам проблем. Знам јас со тоа сирење дека секој пазар го отвара. Со тој квалитет на сирење и на урда и на млеко, нема проблем за пласманот. Турби сте во некоја предност. Сега се проблематично станува производството и одледувањето стока. Се поскапе, лекарите не даваат некоја реална откупна цена. Вие барем имате свој производ подруга? Имам јас свој производ. Е сега нормално, како што се качуваат цените, ете нафтата води плафон, што се вели. И јас си имам трошкови. Ја морам да покачам цената на сирењето и на урдата и на млекото и на све. Сега скапо е, знам да е скапо све. Скапо е за сите и за мене. Добро, предност ли е тоа што сами имате производ? Тебе, другите што предават на млекара, се молат со млекарата, преговарат за некој динар по големи откупни цени. Колку е предноста што можете сами да произведувате, производите да го продавате? Па предноста е што, ете, скоро, уште не ми беше кравата отелена, се јавуваат луѓе кои земале сирење, и велам, ќе почекате. И еве, сега доаѓаат муштериите, полека се враќат.
Али и цената си го кажа своја. И аз не можам сега да речем толку волку, бидејќи една крава. Таа крава максимум може 20 литра млеко да даде. Има плоси теле, мора и телето да го дои. Има најави за неповратна помош до 500.000 евра за опрема за мали сточари, вака да се доопремат што им треба околу производството. Колку може тоа да помогне? Па, добре дојдено ќе биде. Тоа би било добре дојдено, што се вели. Затоа што со мал пршо се вели на оној што се дави да му помогнеш, помош. Ете, видовте. А стално има нешто потреба да се купи? Нонстоп има потреба. Нонстоп се има потреба. Има би аз сега, но јас дека овој наш регион се гледа како скоро ектари нешто имам ове сега, но што да правиме? Не забрана. Против природата може некој, не може никој. Претежно сами произведувате храна или купувате? Па, прегледам и сам што може да произведам, а ако не е достасо, мора да се дозима, да се купува, што да прави. Таму цените како се дури? Сега се пазарим. Се поскапа? Па, се вечином младежот избегава сега веќе. Поготово сточарството, катастрофа. Не само овде кај нас, вообще цела Македонија. Оваа гранка некако почнаа луѓето да избегнуваат, а е доста благодарна и доходовна. И сега зависи за кого како. Кој им се работи? Кој сака да работи, има што се вели на камен да се извади. За крај на денешната емисија, редовната соработка со Управата за хидрометеоролошки работи во ова телефонско вклучување го прашуваме Ангелко Ангелевски за тоа какво беше измиратава недела, каде, колку врнежи имаше и дали се тие добре дојдени сега за овој период од годината. Динамиката во атмосферата беше таква во изминатата седмица, што допринесе заменување на синоптичката ситуација, така речи скоро секој ден, со што скоро во текот на целата седмица имавме променливо облачно и врнежливо време, што допринесе за отежнување на условите за прибирање на рудот во делот од овоштарството, лозарството, но и кај тутунопроизводството, каде се уште се бери тутун, а ваквите временски услови едновремено го отежнуваа и сушењето на истиот. Особено ваквите временски услови беа неповолни за жетвата на оризот во Кочанско, која скоро беше целосно прекината, не заради големата влага на самото растение, но и со зголемената влага во почвата и отежнатото влекување на механизацијата во нивите. Ваквата влажност на арпата ја наложува потребата дополнително сушење на истата, што ги зголемува трошоците на производителите, како и одземање на дополнително време за изведување на овие операции. Во наредната седмица, барем за сега според прогнозите, на нашето подрачје се очекува стабилно и суво време со позитивни утренски температури со вредности од 7 до 12 степени Целзиусови и дневни температури од околу 20 до 23 степени. Температури кои ќе овозможат завршување на работите одложени во изминатиот период. Блага во почвата има доволно, дури и повеќе од потребното. А сувото и стабилно време ќе има возможност на земјоделците да отпочнат со работи околу кампањата за есенската сејдба, која веќе е започната на површини кои би ослободени од претходната реколта, а повисоките температури ќе овозможат и поникнување на она што е веќе посеано. Температурите на почвата на 5 см длабочина, кои се од посебна важност во овој период на сејдба и никнење, се намалија за неколку степени во периодот кој предходеше, така што во наредната седмица се очекуваат температури кои ќе бидат во границите од 8 до 13 степени или постаници. Скопје 13, Прилеп 8, Битола 9, Демиркапи 13, Гекелија 13, Струмица 12, Штип 11, Берово 8 и Крива Паланка 9 степени Целзиусови. Тука некаде е крајот на денешната емисија. Ви благодариме за вниманието. Бидете со нас повторно за 7 дена, а до тогаш имајте пријатно неделно попладне.